Повторно се актуелизира состојбата со честите исклучувања и рестрикции на електричната енергија од страна на ЕВН во општина Шуто Оризари. Граѓаните пред камерата на Рома Прес укажуваат дека рестрикциите се редовни и дека состојбата веќе станува неиздржлива. Аме проблеми обелешки са гумаси со ломинги струјаке коа. Ама џинеса шано струје, завинони струјенца. Ки се мен чаве тикне, и ки ме азбимаја таке оваја. Па дина сметке по ина, по 10.000, 15.000. А струја нема редовно. Ек дуги сма ти нема струја, ек дуги сма ти нема струја. На сомали, комшие, што пе паншо вчера. Нема струја. Саме нон-стоп исклучување на струја. На сем задоволна ич. Више таро 1 јануар, 2 јануар, џи акара, 21 сијам јануар, струја на немаме, на сум задоволна ич, а редовно платинаја цебо улица кате, поготово редо шесто крило. Почесто ачавела пи струја, со трпинеја бут нахари, недостаток ки енергија, слабо струја, катастрофа. Значи, требала амен да това сар јавера, ки проваку улице те бунинамен, те керај бун те вазда, ем мислам дека тогаш кол бут пошукар. Значи, никој на дава ме поконкретен одговор соске десинела пе акава, дали однесела пе да побаро проблеми или недостаток ки енергија. Редовно плаќачи сум башо сметке, а на сум задоволен. Од ЕВН информираат дека при секое зголемено оптоварување, нивните екипи се постојано на терен. Сепак, како што посочуваат, трајно решение тешко да се воспостави поради честите диви преклучувања кои предизвикуваат сериозно оптоварување на мрежата, како и поради дел од корисниците кои ја користат услугата, а се водат како неплаќачи, велат од ЕВН за Рома Прес. Со случувањата е запознаена и општината Шуто Оризари. Граѓаните често се жалат за честите рестрикции. Претседателот на Советот на општина Шуто Оризари Јаша Сефер изјави дека општината е информирана за проблемот и дека од ЕВН постојано посочуваат дека нивните служби се на терен и ги вршат сите неопходни санации. Дали ова е решение на проблемот? Секако дека не. Поради тоа ја поддржувам иницијативата на граѓаните од Шуто Оризари кои бараат трајно решение, изјави Јаша Сефер. Граѓаните најавуваат дека наскоро ќе организираат петиција, која, како што велат, ќе има голема поддршка и ќе биде доставена до надлежните институции, со цел за изнаоѓање на трајно решение за проблемот со рестрикциите во Шуто Оризари.